Политичката партија Левица и локалниот огранок на Левица Делчево денес поднесе кривична пријава против ЕВН Македонија АД Скопје, КЕС Делчево, поради основано сомнение бесправно градење, казнево по член 244 од Кривичниот законик на Република Македонија. Во периодот од јуни до октомври 2022 година, правното лице ЕВН Македонија, КЕС Делчево, без одобрение за градење и спротивно на основниот проект, извршувало градежни активности. Иако во проектот станува збор за надземен далновод, на терен е вршено поставување на подземен далновод, спротивно на проектот, и тоа на тротоари, односно на државно земјиште. Со ваквите градежни дејствија, правното лице ЕВН Македонија АД КЕС Делчево градело или изведувало градба на туѓо земјиште без одобрение за градење, спротивно на проектот. Со ваквите безобразни, умислени, неетички, пакоснички и штетни противправни дејствија, во целост се исполнети условите за кривичен прогон на одговорните лица. Интересот за планско развивање на просторот, кој е во функција на задоволување на потребите, правата и интересите на граѓаните, со ова дело е прекршено, со што политичката партија Левица уште еднаш застанува во одбрана на сите граѓани на Република Македонија.